Добре дојдовте во нов Аслан. Денеска го продолжуваме серијалот за баба Вања и нејзиното живот и дело преку зборовите и сеќавањата, преданијата што господинот Костадин Ристоманов ги има, кој е роден во исто село како и баба Вања, каде што неговата баба и баба Вања биле пријателки и од прва рака знае некои историски детали кои не така се познати за јавност. Меѓутоа што се дел од преданијата, муабетите, зборувањата во местото каде што живее Ново село. Костадин, благодарам уште еднаш што си наш гостин, многу интересен серијал имаме со доста позитивни коментари од нашата публика. Ние зборевме интересни, ти збореш уствари интересни и преданија за баба Вања, што не толку многу се познати. Имавме до сега 3 серијали. Сега што би те прашал нешто е дали преку нејзиниот живот и дело може да ни даде некој патоказ за вистинската историја која можеби не толку се учи во официјалната историски читанки ние што ги учиме. Благодарам на можноста да се обратиме повторно на јавноста. И токму тоа е и задачата, така се јас поставувам задачата дали можеме да открие, да преку анализа на животниот пат на баба Вања, преку нејзините дела и на крај како она завршува и каде го бира местото на вечното почивалиште, би се рекло. Дали можеме ние да најдеме врската со минатото, бидејќи ако се сеќавате првата емисија беше и баш така последната македонска питија. Да. Тоа е лично моје тврдење дека таа всушност на некој начин е последната македонска питија или она жена видовита кој што може да гледа напред и назад во времето, она кој што историски како личност постои низ векови и постојано тоа е дел од македонската традиција да имаме такви жени кои што можат да бидат видовити и кои што можат да бидат да помагаат на луѓето, но не само на луѓето и на владетелите тогашни, па дури еве приказата за баба Вања знаеме дека доаѓал цар, доаѓал премиер, доаѓале председатели кај неа, доаѓале јавни личности, доаѓале секакви и обични луѓе, како јас на пример и мајка ми или другите. Тоа е, ако ја сватиме ние како вековна традиција на македонците, и ако погледнеме во историски колку оставила трак таа институција, би кажал, питија, оти повторно ќе кажам за оние кои што испуштиле да забележат и запомнат дека питија на нашиот источен дијалект буквално значи оди прашај ја. Тоа питија, питање, прашање, сега ние тоа го велиме дека било српски јазик, но тоа е кај нас нормален дијалект, во дијалектот на источните јазици македонски, питија се буквално ние не ни знаеме, оти знаеме за прашок. Прашање, прашак, нешто друго, се запрашува нешто и ако ја питаш нешто, да ти одговори точно. Така да питија буквално значи прашај ја и баба Вања низиниот живот од кој почнала да гледа напред и назад во времето, всушност го заслужува тој епитет питија. Но да заслужите епитетот на питија не е доволно само да гледаш и да бидеш успешен. Според бугарски истражувања најде 70 до 85% има успех во предвидувањата на тоа што е било задача. Тука станува збор за еден ритуал. Тука станува збор, она прави свој храм, она прави своја црква, она прави место кај што ќе почива,
она избира околу неа жени, што вика она честни жени, чисти жени. Во смисла, веројатно во смисла на невиност. А што бил и основен услов за она може да гледа и затоа и она, како што спомнав по претходните неколку емисии, дека она воопште не била во никаков физички контакт со својот сопруг. И тоа е за мене најголемиот доказ дека всушност она знаела која е, што е, бидејќи има и едно видео кај што она вели дека се сонило, дека она е ќерка на некоја фараонка и дека се она преродува повторно и така натаму. Тоа се лично нејзини кажувања, што тоа е па друга импликација што кажува на традицијата на македонците која е изгубена нејде 11-12 век, укината е со декрет дека не смеат да веруваат во реинкарнација. До тој момент македонци верувале во реинкарнација или повторно раѓање на душите, како што во источните земји го имаме како традиција. Но овде е интересно тоа што јас поставам теза дека Баба Вања ни покажува на нас, ни покажува настаните во минатото. Баба Вања ни ги открива градовите и местата од минатото. Еве сема еден како можеме тоа да го утврдиме. Интересно е прашањето зошто токму таму тоа наоѓа место и таму сака да си направи прво црква, па место за живење, на крај гроб. Зошто токму таму? Тоа е интересно прашањето. Зошто? Бидејќи според нејзините зборови вели дека она тука ги слуша криците на нејзините претходнички. И она тука припаѓа. Сега, еден мој пријател од Горна Џумаја, сега Благоевград, ми пушти доказ дека всушност во бугарската лексика зборот рупите, кај што е Баба Вања, нејзиното вечно почивалиште, значи искорубен, што би кажале србите исчупан или искубен. А кога ги искубаш, кога ти извадиш нешто од земјата, останува што? Дупка. А дупка е рупа. Така да рупите, ова се извинувам, зборот Делфи, зборот Делфи значи искубен, исчупан, искорубен, дупка, вдлабнатина или дупка. Значи, таа е во бугарскиот јазик, ние кај нас, јас не знам, тој збор не можев да го најдам, Делфи што значи на македонски, но Делфи буквално значи дупка или рупа. Па ако Баба Вања останала таму да биде нејното вечно почивалиште кај рупите, кај дупките, тоест кај Делфите, а знаеме дека Питија е институција на жени кои што постојано гледат напред и назад во времето и се вика, тој град се вика Делфи, тогаш сосема логички е да она ни го покажува местото кај што бил Делфи. Сега, на некаде околу, нема 500 метра, може би е многу, во близина на незинот гроб и вечното почивалиште, во пред неколку години, може би има 10-15 години, е откриен еден антички град, кој што веднаш го прогласија за Хераклеја Синтика. И сега, најголемиот доказ, нашле една плоча, тешка не знам колку кила, јас имам и фотографија од неја. Следната емисија ќе биде достапна да ја покажеме таа фотографија. Се наоѓа во музеот во Петрич, каде што таа плоча тежи, не знам, 350 кг, доста е тешка, и на неа пишува дека овој град, како жителите барат од Рим да имаат своја независност или не знам, да им се призна државноста или ситизенство, што викат англичаните, и кажуваат дека ние од жителите на Хераклеја Синтика. И сега најинтересен податок е, и повторно благодарам на мојот пријател од
од Горна Џумаја, тоест од Благоевград, но тоа ми го потврди и кустосот во музеот во Петрич, дека таа плоча е најдена кај еден див копач дома. Значи, они неколку луѓе кои што копале, нели, разни гробови, едно друго, ја нашле таа плоча, пази сега, ја нашле таа плоча, и после известно време се има кавга меѓу нив кој да продаде или некои други артефакти, па едно друго, и еден ги пријавил у полицијата и така дошло до сознание, откриена плочата, но таа е откриена во кај еден див копач дома. Јас не му знам идентитетот на тој див копач, но тоа покажува дека многу е доказот дека токму таму се наоѓа Хераклеа Синтика, нели? За мене не е многу сигурен тој доказ. Бидејќи ако ја нашле плочата дома кај некој, тој треба да каже од кај му е таа плоча. На крај крајот. Они копале таму разни гробови, нели? И можеби таа плоча била користена за да покријат мртовец да го покријат. Но кој ни гарантира дека таа плоча е од тој град? Таму во околината, за оние кои што не знаат, да кажем, во околината на Петрич, на Сандански, тука Гоце Делчев и така натаму, таму изобилува со археологија. Таму има неколку градови од антиката. Таму е Петра, таму е Питиј според Питија. Таму се едно племе што го нарекуваат медите. Значи, таму е Свети Врач, таму е, значи, има толку места од антиката и од историјата, и јас тврдам дека креаторите на нашата сегашност се многу вешти манипулатори. Јас тврдам дека оние кои што не убедуваат дека тази дупка не е дупка, тоест тоа што го гледаш не е тоа, туку слушај, јас што ти кажувам дека тоа е. Значи, еве јас слободно ќе поставам еден сомнеж дека Хераклеа Синтика не е таму. Штом некој избрзува да ни докаже дека да, таму е Хераклеа Синтика, значи он сака да не прикрие вистинската локација. И моето тврдење дека ако ни се изместени годините, ако се изместени вистинските настани, изместени и у време, и по смисло, да кажеме, ако на некој начин историјата тврдиме дека е фалсификувана, дека не е тоа што се случило, дека нешто друго се случило, тогаш зошто ние да веруваме на истите тие кои што не лажат, да им веруваме дека па токму тука е таа локацијата кај што они тврдат дека тука е тој град. Ако они лажат за едно, ќе лажат и за друго, и за трето и четврто. И сега останува на нас, оние кои се занимаваме со алтернативното истражување, да ги споиме котките на мозаикот, камчињата и да прочитаме сликата, но врз основ на вистински докази, врз основ на една логична поврзаност и на една причинско последична поврзаност, да одговориме зошто. Зошто е таму градот? Зошто токму тој град? Зошто се створил, кога, како и така натаму и така. И сега, тука Баба Вања многу ни помага на нас. Барем на мене помага. Сега не знам другите како ќе разберат, но гледајќи во незиниот живопис, како она, еве самиот избор, ние да не се повторуваме, но како она успева само со едно видување со својот иден сопруг, кој дошол Кобајаги, она да му гледа за братот негов, дали е почина, дали едно друго, не знам што и така натаму, она го убедува дека утре он треба да ја земе, да ја однесе во Петрич и она да му биде сопруга. Ајде сега, кој ќе ми објасни на мене, она со пари ли го направила тоа, го подмитила или како се бира сопруга, како можеш ти да избереш еден свој брачен другар, од едно само видување, постара особа, слепа, во тоа време ако ти
Лесно е денеска некој ако има многу пари, па ќе има слуги, па дури има роботи сега, па не е ни важно нели дали некој е слеп или можеби се одземени некои витални функции. Нели не, но во тоа време од итикако било од исклучителна важност виталните функции на секој да му бидат добри. Значи до едно време имаше кај нас дури кој не бил војска, тој не е ни способен за женување. Така беше кај нас, да кажеме, на времето. Значи, а замисли некој слеп. Значи тоа веднаш си знаеш дека ти имаш со себе си носиш некој кој што вечно ти треба да му служиш, вечно да му помагаш, бидејќи му се одземени функциите. А при тоа Мите Гуштеров, он веќе си има своја свршеница. Се треба да откаже и неа, па на мајка си, па на другите да објаснува. Едно, значи бил многу мотивиран, јас би кажал, можеби дури и маѓепсан, за тоа да го направи. И на крај што доживува? Баба Вања не му дозвола да и се приближи. Како маж, и они немат деца, и после баба Вања посвојува таму и така натаму, но она нема деца, не е родина, немала воопшто. Каква е таа поврзана со историјата? Ако ние утврдиме дека баба Вања е Питија, тоа е како теорема, нели, поставуваме теорема, баба Вања е последната Питија, ја ги исполнува сите услови. Значи, има можности да гледа напред и назад од времето, скоро 90-85% од незите предвидувања се точни, кои што лично јас знам дека се што кажала било точно. Ако она и го привлече светското внимание, она е сензација во светски размери и кој беше жива, поготово после тој период на таа железната завеса кога се буди истокот и така натаму, русите се многу заинтересирани беа, бидејќи у Русија имаше, они имат институт, мислам и се уште имат институти у кои што се занимаваат со надприродните појави и способности кај луѓето. Сеќавам една Ника Кулагина или како се викаше, кој што можеше пинг-понг топче да го подигне од масата, и имаше многу такви медиуми, што би кажале, кои што имат надприродни моќи, ма тоа на мене, на тебе или на нас јавноста нема да ни ги покажат, сигурно нема да ни кажат дека такви луѓе постојат. И една од таквите медиуми беше и баба Вања, кој што и текако русите се беа заинтересирани и истражуваа за неа. Имаше доста емисии снимано, има и некои што не се за јавноста. Така и бугарската тајна полиција имаше истражувано камери едно друго да видат што се случува со неа и така натаму. И фактички она е доказ за нејните надприродни моќи, не навлегувајќи, како што реков од претходното, кој дал тие моќи. Мене тоа не ме интересира, мене ме интересира тој делот кој што она, докажувајќи се себе си како, што би кажале, пророчица или таа што може да гледа, мене ме потсеќа на сите атрибути на институцијата Питија, која она всушност и воспоставува избирајќи место за вечно почивалиште. Ви може да мислите пак тоа е друга приказна како она во времето на социјализмот во Бугарија, кај што немаше приватна собственост, немаше ти да си купиш, кој и дозволил на баба Вања, тоа беше се државно земјиште, на државно земјиште, кај што има бања, кај што извира топла, врела вода, се доноси не знам колку степени, кој од државниот врв во тоа време и дозволил да таму да си го направи своето вечно почивалиште. Знаејќи дека социјализмот и комунистите ја негираа црквата, ги негираа сите надприродни појави кај луѓето и они воопшто не ги одобрува, не ги признава. И како сега па, тоа е втор момент, како баба Вања ги успеала да ги убеди на неа да ги го дадат токму тоа место кое она си го одбрала. Може некој да каже таму има некој орев, таму има некој извор на ладна вода или зошто баба Вања избира тоа место и зошто како успеала она тоа да го добие, веројатно на ист начин како Мите Гуштеров како убедила да стане да ја земе во Петрич, бидејќи она знаела дека ќе има војна, дека ќе се стави граница и ако остане у Македонија, ако остане у Ново село, нема да може никој пат да се исполни својата мисија, да иде во местноста Рупите, кај што незините претходнички
се умрени, закопани и дека кај што душите буквално вика ги слушам писоците и вресоците на моите претходнички и јас тука припаѓам. Всушност она на тој начин ја покажува, ако утврдиме од тие Питија, тоа што оние во градот Питиј или тоа постарото име е Делфи. Така е, значи еден град има повеќе имиња во завис од периодот. Некој пат е Делфи, сега Делфи, но кога ќе дојдеме оти значи искорубен, оти исчупан, искубен, оти е влабнатина, оти е дупка и оти е рупа, а рупите се таму, значи баш таму се рупите од кај што извира таа врела вода, буквално не го покажува и локацијата на Делфи. Када некој ќе каже да, тоа е Хераклеа Синтика, но некој веројатно што знае многу повеќе од мене, за да го предвидел нештата и сега, за да не дојдам јас тај кој ќе каже не тоа е Пити, не е друг град, та немам јас доказ, вообичајната изрека, како што ние сите знаеме, оти тоа е Хераклеа Синтика, со доказот од плочата кој што нашле кај некој подрумот, нели? Тоа ли е доказ? Тоа не го кажува, оти така е докажано. А за гледачите можеш да објасниш што е тоа Хераклеа Синтика? Па, значи јас тврдам дека тоа не е Хераклеа Синтика, јас тврдам дека тоа е Делфи, јас тврдам дека тоа е Пити, градот Пити, покрај кој поминал Емилио Луци, еден римски генерал, кој што го победува последниот македонски цар Персеј, и го победува, и на тој начин уништува античка Македонија. Затоа баба Вања сакам овој пат да врзам со антиката, директно со славниот Александар Филип, бидејќи има на фреска кај што Филип оде кај Питија, да ја пита, да ја праша, дали боговите ќе му го дадат тој долго очекуваниот дар и негов наследник да му биде царски син, дали ќе добие. И така да он бил, има фреска кај што Филип ја пита, кај Питија е, седат на троножни столчиња и ја прашува Питија и еве сега ќе ви кажам една друга ексклузивност, дека всушност името Александар е којне верзија на неговото вистинско име. Во тоа време сите владетели имале повеќе имиња, бидејќи се плашеле од уроци, плашеле од црни магии едно друго, така да имале повеќе имиња, но оригиналното негово име можеме логично да заклучиме спрема тоа како викат другите арапите или еве на пример нашите, мислам кај хунзите го викаат арапите го викаат Искандар или Искандер, они го викаат Сикандар. Така, Сикандар. Сега, тоа Сикандар и Искандар, дали не ве подсеќа на некој Сакандар или посакувандар, што всушност е желбат и барањето на Филип кај Питија. Сите во царството го посакуваме. Ние денеска во Македонија имаме еден израз, викаме го посакуваме. Ние во Источна Македонија, кога земете од Делчево па до Ново село доле, и во Пиринска Македонија има еден друг збор. Се вика искам. И не е ништо чудно што арапите го викат Искандер. Искандар, тој е посакуваниот дар. И ми веројатно, некаде има запишано, само на нас нема да ни покажат тие докази, дека македонското име негово е Искандар, бидејќи он потекнува од тој источен крај, а тоа е па друго тврдење, дека всушност и родното место на Александар и на Филип не е многу далеко од спомнатото место Хераклеа Синтика, кој што велам дека е Делфи. Зошто? Хераклеа Синтика, или јас како што викам, е всушност Делфи или Пити,
е еден град кој што се наоѓа на самата река, тогаш во близина тече реката Струма, и е многу важно на трговскиот пат тука. Он се наоѓа некои 7-8 километри од Петрич, фактички од градот Петра. Ако Петрич нема носи Петра, тогаш кој е? А Хераклеа Синтика веројатно се наоѓа на славната планина Славјанка. А славна е затоа што ќе биде уште пославна, која ќе ние откриеме дека всушност таа славна планина која што во турско време се вели има име Али Бутуш. Али е повторно свето, нели? Ал, ел, ол, ил, така натаму. Бутуш на бугарски мисламе чизма и на руски, нели? Значи светата чизма или и таму. И сега, ако е она света таа планина, нели? А велиме дека ал, ол, ил се исто, тогаш во именката Олимп имаме ол напред. И не е воопште за чудење, можеби некој сега ќе каже дека претерувам, дека всушност планината Славјанка, која е дел од масивот Пирин, е всушност Олимп, под кој што се одржуваат Олимписките игри. А Хераклеа Синтика и, значи, веројатно се наоѓа на таа планина, само да ви кажам дека тоа е по течението лево од реката Струма, лево е Пирин, завршува со таа планина, планински масив кој се вика Славјанка, кој што во 47-8 година, кога умира тогашниот, нели, бугарски председател кој што е благонаклонет кон македонците, Ѓорѓе Димитров, дали отровен или умен, не е битно, но тогаш ги минуваат топонимите и имињата на градовите на токму на тој регион. И таа планина добива име Славјанка. Значи, они повторно ја скријат планината, да сокријат името, но сепак оставиле трак дека таа славната планина, таа светата планина. Пред тоа како се викала? Во турско време се вели Али Ботуш, но како се нарекувала претходно? Како? Олимп. Дури мислам дека нашите да кажеме моќници после Втората светска војна, кога цртале грбот на Македонија, они инсистирале на грбот на Македонија, и тоа може да увидиме повторно и тоа го спомнав во една емисија, дека ја нацртат планината Пирин. Но кој дел од Пирин? Делот на Славјанка. И сега како се поклопуваат сите нешта и како се откриваат градовите. Само од таму, кај што се наблюдува таа славна планина Славјанка, сега Славјанка е тврдам дека Олимп, од местото кај што се наблюдува точно локацијата, точно таа конфигурација на планината како што е нацртана во првиот грб, повоен грб на Македонија. Не е тој сега со три глави, еден шилест и два помошни, туку тој десниот е малку по нагласен. Таквата констелација се гледа само од едно место. И тоа место е фактички всушност е како мапа. Мапа кај што покажуваат пак главниот град на македонците. Главниот град на македонците е Бела, тоест има пак погрешно име Пела, бидејќи МП на место Б е во Којне и тоа е Пела, а тоа всушност е градот, тоест сега е едно село Бања Банско. Бидејќи кога ќе ги наредите вие сите тие градови, Пити, Петра, Хераклеа Синтика или Делфи, да кажем, не на место Пити, веднаш се поставува дека во близина мора да биде и главниот град, а има уште еден друг доказ дека пак западно од
Бела или Пела, како да сака да речеме, на негде околу 13,5 километри се наоѓа градот Миеза, кај што Аристотел ги учи идните цареви, и кај што тој град е поклонет од Александар на неговиот учител за неговите заслуги. Тој град се наоѓа во близина на едни цареви кули, тоа се кулите над Струмица, и точно се наоѓаат на 13,5 километри од градот на македонските цареви, градот кај што е престолнината на македонците Бела или Пела. Така да Баба Вања само учествува во избиструвањето на македонската историја, кој што докажува дека сите тие градови, кои што сега ги наоѓаме напишани на картата во сегашна Грција, сепак не успеале сите да ги украдат. Сега не можеме ние за Едеса или Воден или за Серес или за не знам, не можеме тие да градови сега да ги внесеме во Македонија, но они не успеале и при делбата на Македонија, сепак јадрото на Македонија останало се уште во нашите граници и тоа е една од најголемите тајни кои се крие, дека Александар и Филип се родени во сегашната Бања Банска. Докази за таа работа имаме толку многу. Еве само имаме логички докази. Например, вели вака, после смртта на Филип во Александровата набаса на Аријан, вели дека после доаѓањето на престолот Александар, за да ги обедини македонските племиња, првиот поход кон обединувањето го прави Александар со медите, значи они мора да му билат блиско некаде. Сега, денеска, во близина на Сандански, или порано Свети Врач, се наоѓа и село Медите, и знаеме дека се таму наоѓале медите. Сега, ако Александар роден доле у таа Пела во Грција, што мајка барал баш со тие меди да оде да се бори или да ги обединува баш нив првично. Ќе почнеш со Битула, ќе почнеш таму со Луњаните, ќе почнеш на доле Лариса или зашто точно таму? Зошто првиот поход е таму? Второ, тука се наоѓа и битката, последната битка на Персеј со Емилио Луци, кај што вели Емилио, влегувајќи се истовара на устието на Струма со своите леги, влегува непречено во теснецот меѓу Беласица и таа славната планина, тука сега граничниот премин кулата кај што е Бугарија и Грција, влегува непречено, таму не му чувале тој премин, поминува покрај Пити и Петра, значи покрај сегашниот град Рупите, Делфи или така и Пити, или како да и Петра и Петрич, и се судара со војската на Персеј, кај местноста Клидон, а Клидон на македонски значи клjuč, кај што и денеска на 3 км од границата со Бугарија, во сегашната бугарска територија, во Пиринска Македонија, се наоѓа селото Клjuč. Само што ги избркале лунчињата, па велат дека таму била битката на Самуил со Васили Велики, а битката на Персија била доле негде кај Катерини, под Катерини, кај местноста Пидна, ама бил Клjuč. И сега вика, поразената војска на Персеј ја губи битката, негде околу Пладне завршува битката, но така изнемоштени, значи осакатени, ранети, успеале до касно во ноќта да се вратат за својот главен град. Од сегашниот Клjuč, кај што јас тврдам дека била битката, до Банско или до Бела, има некои си до 13-15 км, што лесно може за неколку часа, 10-8 часа да се стигне, но ако била битката доле кај Пидна или кај Катерини, има 5-6 км до локацијата на сегашната Пела. Што значи не може физички да стигнат поразена војска, во најдобриот случај може да поминат 30-35 км. Некои велат и 40. Ама кога се цел ден од сабајле до вечер.
А ти не може тоа поразени, осакатени и стигнале толку, не може физички. Затоа велам дека мозаикот на избистрување на настаните од минатото мораме да врземе со правилната локација и на градовите, и тогаш имаме причинско последична врска на настаните и логичко објаснување и на етимологијата на зборовите и тогаш ќе дојдеме до пореална слика, не велам целосна слика, но пореална слика на историјата, што нас би требало сега да ни помогне, поготово во денешниот исклучително тежок случај за македонскиот народ. Благодарам за ова интересно излагање твое. Те чекам повторно да бидеш наш гостин за продолжување на приказните за Баба Вања поврзани со историските наши факти и преданија. Благодарам што не следевте во денешниот подкаст. До следното јавување ви пожелувам се најдобро.